Јавниот повик ќе трае во периодот од 2 февруари до 4 март годинава и ќе биде објавен во Службен гласник на општина Кочани, на веб страницата на општината Кочани, на огласната табла која се наоѓа пред влезот на општинската зграда, во дневниот весник Нова Македонија и преку информацискиот систем Е-урбанизам. Секое заинтересирано правно и физичко лице во текот на јавниот повик може да достави иницијатива за изработка и донесување на детален урбанистички план, урбанистички план за село и урбанистички план во населено место преку информацискиот систем Е-урбанизам или во писмена форма преку архивата на општина Кочани. Предмет на иницијативата може да биде донесување на нов урбанистички план или изменување и дополнување на постоечкиот урбанистички план. За доставените иницијативи, подносителите ќе бидат известени во електронска форма преку информацискиот систем Е-урбанизам или во писмена форма. Средствата за изготвување на потребната документација за прифатените иницијативи треба да ги обезбедат подносителите на иницијативите. Во прилог на иницијативите се доставуваат имотен лист и копие од катастарски план за парцелите за кои се однесува доставената иницијатива, како и образложение за истата.